Копуци! Копуци, дојдете ваму! Дојдете ваму, бе, копуци, еди! Копуци, мои мили, го гледате оно што го гледам јас? Тоа е, бе, копуци! Копуци! Копук! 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 Копукот! Што е, бе, овој копук, бе? Молчи, бе, копук! Ајте бре, копук! Чакара, копук, полека! Сетер бре, копук! Сетер бре, копук! Копук, еден! Копук ни зае! Копук ни зае! Копук ни зае! Копук ни зае! Ами копук ни зае, бе! Копук ни зае! Копук ни зае! Леле, копук ни зае! Ајде!